Kako je čustvo do momče? Kaže neko iz Boreve da koliko pati čest. Ja bih rekao sam ovog godini praznik od živi i zdravi. Da ne se predstaviš. Orče Milčinski od Delčeva. Koliko pati do sega imaš učestvovano nova tradicija? Učestvovano oko 5-6 pati. Za prv pat. Živi i zdravi. Koliko godini si? 33. Što ti im poračeš na oni koji ne probale? Da proba, a ti to je. Uvo je čustvo to da se frli i to je. Stovite godine gije. Da. Što ti mu posaka crkva tebe, episkop od Delčevskog kamenički? Gospod na ovaj den blagoslovil, ete, toj da go izvadi krst od odvodite. Goleme toj blagoslov, neka go prati sreće i zdravje u životot. I neka mu dade Gospod i ponatomu, neka go fati ušte neko kupati ako, ako je Bože voj. Da. Ebe, čestitka da slušnjem i od opštinata. Povedete ga.
традиција која што е на денешниот ден е една од најзначајните за нас, христијанските верници, традиција која што живее низ вековите, традиција која што не сплотува, обединува, која што ја крепи и дава сила на нашата жива вера низ вековите. Овој ден е голем празник за сите нас, христијанските верници, празник кој што дава Божја благодет на Божјата заповед за совршеното, за чистото, за надеж и верба во доброто. И јас на нашиот сограѓанин Борче Мирчевски му честитам за паѓањето на Светиот Крст од ладните води на река Брегалница. Му посакувам да го следи среќа и него и неговото семејство, но и да донесе многу среќа и берикет на целиот наш град, на сите наши сограѓани. Мог се јави, нека е за многу години. Да, вистина се Господ благослови. Една фотографија сега. Добро ли?